Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори во Охрид прераснува во современ спортски комплекс. Деновиве заврши изградбата на трите современи тениски терени и повеќе наменското спортско игралиште. Заедно со игралиштата за кошарка, мал фудбал со трибини, трите фудбалски терени, од кои два на природна и еден на вештачка трева и атлетската патека, Билјанини извори привлекува спортисти од целиот Балкан. Фудбалскиот терен на вештачка трева, инвестиција вредна околу 300.000 евра, кај нас ги донесе балканските парволјугаши кои тукута да тренираат во зима, а преку цела година е полн со охридските фудбалски школи. Во меѓувреме по најсовремени стандарди се гради затворениот пливачки базен. Во него ќе има спа и фитнес центар, кафетерија и други комерцијални објекти. Затворениот пливачки базен во Охрид, кој што очекувам до 2018 година конечно да биде иставен во функција. Агенцијата за млади и спорт веќе ги заврши тендерските процедури за избор на изведувач и надзорен орган и веднаш по добивање на одобренијата за градење ќе стартуваме со изградба на две нови повеќенаменски игралишта, но истовремено за Обштината Охрид предвидена изградба и на спортска сала, предвидена изградба и на 4 игралишта за стрис баскет и еден скейт парк. Со современиот спортски комплекс Охрид ке развива спортски туризам. Се очекува да расте бројот на спортски екипи кои ке имаат подготовки во Охрид.